Вечерашниот соговорник е претприемач, огласник е, менаџер на позната кладилница и коосновач на Фондацијата Македоника. Писател на неколку романи, од Тито, мојот последен херој, до Мојата сирма, како последно писание од литературната лабораторија на ЗОВ, како што му е надимакот на Зоран Спасов. Инспирациите ги наоѓа во архивите на Москва, тротоарите на Торонто до скопските улици. Зоран Спасов е градска урбана легенда и писател со скопскиот сленг и филантроп на најпродаваните тиражи на своите изданија. Добре дојдовте во емисијата. Да, одма ја сега да, знаеш, да нема погрешна перцепција, нели, за мене. Значи, прво не сум во кладилници, него тоа е IT компанија што работи софтвер. Ја у живот не сум влегол ни во кладилница, ни во казино. Значи, одма тука да се оградам. Што има заедничко помеѓу последниот Тито, последниот ваш идол и Сирма Војвода? Она што е заедничко за Тито и за Сирма, тие се некои рол модели, едниот е, нели, вистински, што бил мој, да кажеме, сме живееле во исто време, сомносител, што Сирма е еден мит, можам да кажам слободно мит, не е само легенда, повеќе од легенда е, која што ете ме обземала во последниве години и како и сите мои книги во што сум ги имам напишано, имаат повод и причина зашто ги пишувам, како одолжување спрема некого, спрема некое место, спрема некој настан, така и Сирма е едно одолжување кон Македонија. Помеѓу југоносталгијата, времето на Тито, и македонскиот патриотизам? Пата, пата. 50-50. 50-50 кај мене, тоа е внатрешна борба, нели, вечно. Меѓутоа, не може да се откаже човек од носталгија. Ако се откажеш од носталгијата, се откажуваш од себе. 25 мај ви е како куќна слава. Да, токму така, на 25 мај имаме слава, Свети Тито е, нели, се вика славата. Он е светец со икони, со комплетно цела иконографија. И така, ние сме како секта една и уживаме. Како живееме во времево? Со распони од идоли до распад на идеали. Многу добро кажано, горе, тоа ти го украдам. Живееме несреќно, поготово младиве генерации. Ние некако си викаме, ај, последниот воз што го фативме, окей, ќе си доживееме. Меѓутоа, мене ми е жал за стварно за младиве генерации. Не се среќни, немаат идеали, немаат херои, немаат рол модели. Ние ги уништивме сите. И всушност и Сирма е еден обид да се вратат многу херои на местото на кое што припаѓаат заслужено. Тоа беше едно истражување сериозно. Нови херои донесовме во македонскава историја. Зашто ние, знаеш како, ние имаме еден сериозен проблем кај што тоа е долго, мислам, клише е дека Владко Стефановски надвор е овој повеќе познат или повеќе почитуван, да кажам, него во Македонија, истото беше со Тоше. Меѓутоа, во областа кај што јас творам, а тоа е литературата, имаме светски ѕвезди, кои ако излеземе сега на улица, направиме анкета, никој не ги знае. Ни чул за нив. Така да ние се додека на дезигнерица или маца дискреција или не ги знам тие приовички и така натаму, имаме лудило од настани, а ние реално ги уништуваме, ги потопуваме нашите херои што треба да бидат, нема иднина за оваа држава. Ние можеме да гледаме во регионот како се грижат државите за своите херои. Ја не викам ја да бидам херој. Меѓутоа, знаеш, не може, кога ќе се каже скопска легенда, ти на почеток кажа, знаеш, не може да биде скопска легенда некој што стоел на врата на кафичи и кажувал кој да влезе, кој да не влезе. Ние имаме тука изместена комплетно слика на тоа што треба некој да биде легенда и херој. Зошто се изместени вредностите? Е, па времето така, таа транзицијата на што не задеси 30-40 години, значи не постои држава што 40 години е у транзиција, ние сме 30-40 години у транзиција. И never ending story е тоа. Ние не можеме да излеземе од таа транзиција. Ама се потекнува, нели? Тоа треба еден широк, еден фронт, да кажам. Тука сега, ако ме влечеш за јазик, би кажал зошто се, на пример, изгубени сите овие генерации. Кога ќе кажам млади, од моја перспектива, млад човек е секој помлад од 40 години. И тука имам една генерална слика за сите. Дали е 15 години до 40, за мене е едно. Тие се изгубени генерации. Може вака лошо звучи, меѓутоа тие се млади луѓе кои не читаат. Зошто? Што се последициве од тоа? Прво, не читаат затоа што, нели, со дигитализација, тоа кој сите го викаат, нели, сега визуелно тоа е многу поатрактивно од пишаното и така натаму. Меѓутоа, што се случува? Тие генерации ги губат когнитивните способности за перцепција, за обработка на податок, за носење на одлука. Второ, губат емпатија. Во воведот на претходната книга „Џабе живееш у Скопје“ имате неколку пораки како иронија на урбаното. Еве да прочитам неколку. „Едиповци што на 40 години спијат во детска, курајбери што сакаат леб без мотика, копилјана што не поштује постари, арпаџици што не го реновираат театарот Комедија, ропаци што се паркираат на места за инвалиди.“ Толку ли Скопје се испровинционализира? Дали простотилукот го потисна интелектуализмот? Види, не може да ги обвиниме луѓето од внатрешноста комплетно за ова. Зашто и тие што беа урбани скопјани, и тие попримија вакви одлики. Значи, ова е епидемија, ова е пандемија на селјачизам. Значи, не зборам сега за село, него за селјачизам. Големи инфлуенси имаме од север, нели? Голема инфлуенси имаме од запад и реално ништо не прави државата. Ништо, верувај ми, Горас, дека ништо не се случува за да се поправи таа слика. И тука е некаде клучот. Меѓутоа, треба, пак ќе кажам, широк фронт, значи, општо народен. Што ни недостига? Самодоверба, храброст, иницијативност? Види, од сѐ по малце, од ова што го кажа ти, меѓутоа, најмногу недостига да има човек време за себе, да се спознае. Никој, младиве не се спознаваат, немаат време за себе. Они времето за себе го користат на мобилен, така, идат на кафе у работно време. Значи, комплетно све е пореметено. Треба 50 години, може 100, не знам, ова да се поправи овој баг што го имаме ние во, сериозно, во нашава перцепција на општеството, на сите збиднувања, на семејството и така натаму. Значи, меѓутоа, тоа е тоа. Она на што сте особено горд е „Цепај, сине“, тоа сум всушност 100% јас, велите. Тоа е воедно и најтежок облик на пишување, затоа што со неколку збора треба да го натераш читателот да се подмоча од смеење. Ова четиво треба да го има секое семејство во својата библиотека и кога некој е даун, да се консумира како лек. Дали сме заложници или сѐ почесто сме сведоци на депресија, анксиозност, помалку агресија владее, Значи, све е точно. Несреќа. Ти си добар дијагностичар, гледам, на македонскиот народ. Едноставно, ние, луѓето не се среќни веќе. Значи, тоа основно е. И смеењето е лек. Ај, од кога ги снема К15, ние на што се смееме, кажи ми? Значи, ние немаме, ние нешто, некој пост, ако се стави виц со Мујо и Хасо, ние немаме. Затоа мојот основен облик на пишување, од „Ти бам штркот“, „Торонто Експрес“, „Цепај, сине“ и „Џабе живиш у Скопје“, таму доминира хуморот. Значи, јас сум најсреќен кога ќе предизвикам некој да се насмее, ако ќе се насмее на глас, а тоа се случува во моите книги, значи, како да кажам, целта е постигната. Многу малку треба за среќа, знаеш, да ја осетиш таа позитивна вибрација. Но колку денес на обичниот човек му е до смеење? Чекај, зошто? Па треба да имаш време и за смеење. Не постои човек без проблеми никаде у светот. Меѓутоа, ти треба да имаш време и за себе, и за смеење. Значи, комплетно да си направиш еден, нели, тајм менаџмент, што се вика, не можеш ти само да трчаш по работи, по другари, по кафани, пак зборам за младиве. Сите се оптоварени, нормално дека и со работа, и со вести гледање. Ја, на пример, вести не гледам веќе добри 12-13 години. И многу сум среќен. Значи, зашто и дневнициве наши се, значи, та ти, прво ти ги убиваат сивата мозочна маса ти, и ти иницира некое создавање некои чудни болести посериозен карактер. Тоа ти гарантирам. Тоа е 100%, зашто таа негативна една аура што ја добиваш ти преку телевизорот, низ тие негативни вести и политички вести цело време. Па добро, Ја, на пример, сум живеел у Канада, кај што главна вест е дека Бред Пит не му е веќе патецот на десна страна, него на лева му е. Тоа е breaking news. Е, сега, како така, треба, треба. Меѓутоа, пак ќе кажам, медиумите се највиновни. Кој од политичарите не би сакале да ја водат државата? Чекај, не го разбрав прашањето. Кој од македонските политичари не би сакале да ја водат државата? Па не знам, сега ја немам фаворити, ако ме прашуваш тоа. Прво сум аполитичен, комплетно, атеист сум комплетно. И едноставно, од кога се разочарав пред долги низ години, веќе наму тотално сум апатичен. Следните три дни гостин во емисијата Зоран Спасов Зов. Сите имаат право на свој дијалект, само скопјани го изгубија својот сленг. Скопјани се селат од метрополата, а оние кои се од надворешноста доаѓаат во центарот. Да. Така е. Тоа е таа миграција, село, град, град, диаспора. И тоа се случува, нели, веќе подолго време. Пак ќе кажам, тука се криви пак институцииве. Зборам Институт за македонски јазик, Институт за литература и така натаму. Прво го уништија скопскиот јазик. Ние имаме само еден филм, пет збора кажани на скопски. Сега гледам у театар веќе се дозволува скопски да се збори, дури во мојата представа, Торонто Експрес, што е во МНТ, Микич збори на скопски. Добро, меѓутоа, сепак не смета дека не е богатство да се има повеќе дијалекти? Е, како не, па ја се борам за тоа да не замре, затоа што, па, првиот весник кога излезе по војната, Нова Македонија, не беше на македонски. Беше отпечатан на скопски јазик. И сега ти, сите си ги негуваш дијалекти што постојат во Македонија, ама скопскиот ти е забранет, анатемисан. И тоа е сега, ама не може од ова да се излезе. Ја затоа у секоја моја книга имам бар по еден лик или по нешто дел од книгата кај што се обидувам да го зачувам скопскиот сленг. Кој се коцка со државата? Или хазардна држава сме? Сите се коцка, целава гарнитура што е, дали левите или десните, дали, значи сите, тоа е циркус, мислам, тоа не е водење држава за мене. Како би во една реченица би ја опишале функционалноста на државата, ако воопшто може да се зборува за функционална држава? Да, за функционална држава, па образование, правен систем, здравство, значи некој терк, да кажеме, мустра би биле скандинавските држави. Што ни недостига? Па вака сега, моја пријателка беше на размена, на педагог е она, беше во Шведска, да, кратка е приказна, една помалку од минута, и да го учи шведскиот систем на образование. И сега директорка на институтот вика: „А добро, зашто сте дојдени вие? Од кај сте, од Македонија? А зашто сте дојдени?“ Па вика: „За системот.“ Вика: „Каков систем бе?“ Вика: „Дали сте нормални? Па ние го препишавме југословенскиот систем и по тој ни е образовниот систем у Шведска. Вие ништо, само копи-пейст направите од стариот само. Што сте мењале џабе, 30 години све сте смениле. Оставете си го истиот систем на образование и супер ќе бидете. Каско осигурани.“ Е, тоа е анекдота, ама е вистина. Имате запишано комшиска перцепција во која Македонија е грчка земја, у која живеат Срби. Тие на бугарски јазик учат шиптарска историја, како иронија на судбината или предсказание кон иднината. Па и сега, и во моите дела има стварно такви едни перцепции, зборам сега тарантиновски перцепции, не е далеко од вистината, ова не е далеко од вистината. Ама, знаеш како, возот нема шофер и ќе излета од шини. Добива на брзина, тоа е тоа. Имам ја во, овај, во новата книга една баш таква приказна за оваа тема. Во сирма. Пред разговорот ми споменавте дека вашите деца се заминати во белиот свет. Среќен човек сте, што е генерално вашите деца се дел од многумината млади кои перспективата ја бараат надвор од државата. Среќен сум зашто живеат во здраво општество, несреќен сум зашто не сум со нив. Значи, многу е јасна таа дефиниција. Значи, ја и да сакам да се вратам, нема, да се вратам, не би им дозволил. Колку и да патам по нив, колку и да ми недостигаат, тоа е тоа, тоа е вистината. Штом велите дека не би им дозволиле да се вратат во својата татковина, зарем е толку црно во земјава? Па, вака се, секој човек се бори за подобро утре и подобро место под ова небо. Сигурно ќе има подобри места од македонсково. Што значи, не гледате перспектива? Ма не, види, ја и децата ги имам воспитувано да бидат космополити. Они не се, како ти кажам, на прво место се граѓани на светот, на второ се граѓани на Македонија, на Канада и така натаму. Значи, буквално целиот свет да е нивни. Зоран Спасов Зов, на крајот, ако ви создава своевидно, ви создава среќа тоа што младите ви ги читаат вашите романи, што ве прави несреќен? Нема, само вестите, пак ќе се повторам, вестите ме прават несреќни и негрижата за градот и за државата. Значи, тоа е. Па ако велите дека повеќе години не следите вести. Па не, да, тоа, ама гледам другиве ме трујат, кога ќе се видиме некаде во кој, они, еј, виде ли вчера на вести, она, они се обседнати, они гледаат, имам пријатели што гледаат у пет, у шест, у седум, у осум вести. Значи, сите ги гледаат, рак на крај ќе добиеш. Викам, не можеш ти така, бе. Значи, тоа е црни вести, ние немаме вести, тоа треба да се викаат црни вести. Значи, немаме убава, една, кажи ми, една добра вест, значи, мора да има со закон. Да се донесе собрание закон дека мора да има три убави вести. Што мислите, зошто, на пример, културата е на периферијата во медиумскиот простор? Затоа што не е доходов, нема приход од тоа, нема, како ти кажам, нема грижа на медиумите за културата. Тоа е на последно место. Да не се повторуваме сега, турски серии, немаме забавна програма, имаме еден хајлајт преспав, еден хајлајт Зоки Поки. Ние немаме, прво не имаме инвестиции и големите фирми со големи профити не инвестираат во културата. Не инвестираат. Како да кажам, ја, мислам, да не се повторувам, сите средства од моите книги ги донирам. И што има стварно гиганти во Македонија што може да одвојат. Може да спонзорираат театарска представа, може да спонзорираат добри книги, може да, буквално све, ама нема, тоа е tego. Таа виуга во мозокот кај нас е избришана комплетно, нема. Се живее ли од книга? Не, во Македонија никој не може да живее од книга, а што не би се рекло во соседниве држави. Значи, имам пријатели мои од Белград што живеат од пишување, само што тоа е друга култура. Вие кога отидете на саем во Белград е, тоа е ко да сте отишле у Мека, како да кажам, тоа е страшно, буквално. Значи, тоа те влече, таа енергија те влече да купуваш книги, да читаш книги. Ние више немаме саем за книги. Имаме 10 тезги у Борис Трајковски, овдека. Мислам, тоа е тажно. Не е више ни греото, тажно е тоа. Благодарам за издвоеното време и гостувањето, ми беше задоволство. Благодарам и тебе, Горазд. Тука е крајот на уште едно издание на ТВ магазинот Трилинг. Довидување до идниот петок во исто време. До тогаш читајте не на triling.mk.